Скршеници и контузии, фатални повреди. Пешачејки одгоре снегот доле лед паднат. Граѓаните жртви на студот, снегот ги парализира градските власти. Со која брзина вие се движевте кон работа? Со околу 30-35. Код анализира, што се топи побрзо, снегот или буџетите за чистење? Можеш ли да ги тужиш градските власти доколку паднеш на улица? Гледајте код. Недела, 19:30.